Драги учесници на третата зимска школа од напреднатото рамниште, почитувана директорке на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура, по шест дена живеење со поезијата на Ацо Шопов доаѓаме до оној миг во завршницата на оваа школа, кога веќе Шопов започнува и со некои негови стихови кои што досега не биле препеани на други јазици, или пак кои што сакаме одново да бидат препеани, да живее и во други културни средини. Она што сега ќе го слушнеме е само дел од она што ќе биде резултат на нашата работа од оваа зимска школа во чест на Ацо Шопов. Најпрво, неговото „Езеро на животот“, кое што ќе го слушнеме со фрагмент на бугарски, на српски и на словенечки јазик. Повелете, Валентина Седефчева од Бугарија, Даниела Костадинков од Србија и Соња Цекова Стојановска од Словенија. Езерото на живота. Духайте, диви ветрове на моето детство. Удряй съдба с къмшик преплетена. Пред тебе бягах, къмшико непреклонен. И пред вас, диви ветрища. Бягах като от кошмари и най-черни сънища. През планини, през равнини, езера и океани. В това бягство през небъдността и не забелязах кога израснах и как възмъжах. И родих син и дъщеря, колкото да не ми се изгуби името. И продължих да бягам като звяр прогонен, бягах от себе си, за да счупя челюстите на детството, недетство, чиито остри зъби и диви ветрища и днес ровят и вилнеят из моите гори и поляни, докато не останах сам с черния свят и най-накрая не разбрах, че моята съдба не е само моя, а съдба на целия мой народ. Черните хубавици по цели нощи танцуваха някакви неразбираеми и толкова близки танци от миналото и настоящето на техния народ. А гласът на стария дяли с тих огън танца им разпалваше, буден бдеше над тях и ги разнежваше, докато там тамите от очите на най-личните танцьорки едри сълзи не отрониха и сълзите като звезди мост се занизаха и зазвъняха от черния континент до Македония. Ви благодариме, Валентина, а сега истиот овој фрагмент и на српски јазик. Повели, Даниела. Благодарам. Jezero života. Duvajte, divlji vetrovi mog detinjstva, udri sudbino kandžijom isprepletena. Pred tobom bežah, kandžijo neumoljiva, i pred vama, divlji vetrovi, bežah kao od košmara i najcrnjih snova, preko planina, preko ravnica, jezera i okeana. U tom bekstvu kroz nebidninu i ne primetih kada izrastoh i kako postah muškarac i izrodih sina i ćerku, koliko da mi se ne zatre ime. A bežah i kasnije kao zver progonjena, bežah od samog sebe kako bih slomio vilice detinjstva, nedetinjstva, čiji oštri zubi i divlji vetrovi i danas riju i besne mojim gorama i poljanama, dok se ne nađoh sam sa crnim svetom i napokon ne shvatih da moja sudbina nije samo moja, već i sudbina celog mog naroda. Crne lepotice po celu noć plesahu neke nerazumljive i tako bliske igre iz prošlosti i sadašnjosti svog naroda. A glas starog dijala blagim ognjem igru im raspaljivaše, budno bdeše nad njima i razgaljivaše ih, dok tam-tami iz očiju najlepših plesačica krupne suze ne odroniše i suze se kao zvezdani most nanizahu i zazvoniše od Žoala do Štipa, od crnog kontinenta do Makedonije. Навистина убаво звучи кога ќе чуеме дека и шоповата небиднина може да ја чуеме како термин во неговата поезија и на други јазици. Вториот фрагмент, односно вториот дел од оваа песна на словенечки. Je bila to tudi neka nočna mora mojega otroštva? A glej, mesto moje, po zvezdni se poti vračam k tebi, k tebi, mesto moje, prihajam utrujen in postaran, kakor me je svet preoblikoval. Svet je večen, naša večnost pa kratka. K tebi prihajam z vsemi brezskrbnimi in izgubljenimi otroštvi, ki sem jih bil srečal po poti, z vsemi upanji in tegobami ljudi, ki sem jih bil spoznal. In odvržem ta težek tovor v vodnjak tvoje zgodovine. Ti zlovešča usoda pa jo preženi, da požene neko novo otroštvo, priznano in sprejeto s strani celotnega človeštva, kot dobrota in Makedonija. Ти благодариме, Соња, а сега уште една песна на Шопов препеана на три јазици, „Ако ти недостасува светлина“, на чешки, на словенечки и на хрватски. Кристина Дувкова од Чешка, Маја Ковач од Словенија и Ивица Баковиќ од Хрватска. Благодарам. Postrádáš-li světlo. Postrádáš-li světlo, mnou se syť. Budu tvou nocí, nocí zžíhající, až do rozednění. Lásku-li postrádáš, mnou se syť. Vyvrhnu z řítalnice noci, jako hvězda se zatřpitíš, splaneš. Postrádáš-li nenávist, mnou se syť. Mé srdce inferno, věčné peklo. Postrádáš-li světlo, mnou se syť. A pokud mě postrádáš, ach, k čemu bych ti byl, aniž bych tě v, pardon, aniž bych tě v nedozírnu zřel, aniž bych byl sežehnut. Če ti primanjkuje svetlobe, vzemi me. Če sem noč, noč vnamem in te razdenim. Če ti tudi ljubezni primanjkuje, vzemi me. Črne zenice noči izkljujem, da ugledam v zvezdo, da zažariš. Če ti primanjkuje sovraštva, tudi tedaj me vzemi. Pekel zavija pod mojim srcem, pekel cel vek. Če ti primanjkuje svetlobe, vzemi me. Če pa ti primanjkujem jaz, ki sem ti, ne da gledam te v nedogled, ne pogurim. Ako ti nedostaje svjetlost. Ako ti nedostaje svjetlost, uzmi me. Nek sam noć, noć ću zapaliti, tebe razdaniti. Ako i ljubav ti nedostaje, uzmi me, zjenice crne noći iskopat ću, zvijezdu da se ogledaš, ugriješ. Ako ti nedostaje mržnja, i tada uzmi me, pod srcem pakao mi vrije, pakao vjekovalište. Ako ti nedostaje svjetlost, uzmi me. Ako pak ja ti nedostajem što sam ti, da te ne gledam u nedogled, da ne izgorim. Убава е оваа можност кога забележуваме како еден ист поетски текст живее во повеќе јазици, а преку нив и во повеќе култури. А на таков начин ќе живее и Шоповото „Чудно прашање“. Уште еден поетски текст кој што досега го немавме во превод, односно препев на други јазици. А ќе го чуеме на унгарски, на словенечки и на српски. Ана Марија од Унгарија, Намита Субиото од Словенија и Билјана Петковиќ од Србија. Ана Марија, те замолуваме твојот микрофон. Furcsa kérdés. Életemnek két szép éve volt. Miért veszítettem el? Szeress minket, mondták elpilledt szemei. Miért veszítettem el? Szívem, parancsoltam, álhatatos maradj. Miért csaltam meg én? Boldogságunk különös volt, nem igazán illett önmagához. Miért veszítettem el? Némelyek korholón néztek ránk emiatt, mások csodálkozón. Te meg hozzám bújva könyörögtél tűzért, jaj, de hideg van ma. Boldogságunk különös volt, nem igazán illett önmagához. Pedig életemnek e két szép éve volt. Miért veszítettem el? Čudno vprašanje. V življenju sem imel dve lepi leti. Zakaj sem ju izgubil? Ljubi nas, so rekle mi oči pobešene. Zakaj sem jih izgubil? Srce, sem ukazal, ne spremeni se. Zakaj sem se pretvarjal? Sreča najina bila je nekam čudne sorte in ni bila povsem ta prava. Zakaj sem jo izgubil? Zato so naju eni gledali ogorčeno, drugi začudeno, ti pa privita prosila si toplote. Tako hladno je. Sreča najina bila je nekam čudne sorte in ni bila povsem ta prava. V življenju pa sem imel dve lepi leti. Zakaj sem ju izgubil? Čudno pitanje. Imao sam dve lepe godine života. Zašto sam ih izgubio? Voli nas, rekle su te oči svenulo. Zašto sam ih izgubio? Srce, zapovedao sam, budi nepromenljivo. Zašto sam izneverio? Sreća nam je bila malo neobična i neprilagođena sasvim sebi. Zašto sam izgubio? Zato su nas jedni gledali prekorno, drugi začuđeno, a ti priljubljena molila toplinu. Koliko je hladno. Sreća nam je bila malo neobična i neprilagođena sasvim sebi, ali imao sam dve lepe godine života. Zašto sam ih izgubio? Навистина е убаво кога ќе можеме да почувствуваме како и преку препевите, односно преводите, се движиме низ различни творечки фази на Шопов, онака како што изминатите денови на Третата зимска школа и со нашите анализи и коментари се движевме, започнувајќи од оние творечки фази од 50-тите, па се до неговата поетска книга „Дрво на ридот“. А сега и уште неколку песни. Навистина се надевам дека она што го работевме заедно ќе донесе убаво време за новите толкувања на поезијата на Шопов и за неговото живеење во другите култури преку вашите преводи. Песната „Ветрот носи убаво време“ од истоимената поетска книга на полски јазик во превод на Зофија Дембовска. Благодарам. Wiatr przynosi ładną pogodę. Wiatr przynosi ładną pogodę. Szaleje, jęczy w nas. Wiatr przynosi ładną pogodę. Ładne jest ładne i przemija. Pozostaje smutek. Niekiedy ogarnia nas powoli, kładzie się na naszych oczach i gęsto nawarstwiony zaciemnia nam spojrzenie. Wówczas coś strasznie ciężkiego i bolesnego, coś wielkiego i naszego, niepojętego dla innych nas dręczy. Lecz niekiedy smutek dotyka nas jak osika, jak mgiełka rozciągnięta nad szemrzącą rzeką, nad którą stoimy zapatrzeni, bez celu i w milczeniu. Wtedy wszystkie przedmioty są jak z bajki i mówimy: „Niesamowite, jakie wszystko jest piękne”. Wiatr szaleje i jęczy. Wiatr przynosi ładną pogodę. Ти благодариме, Зофија, а овде го имаме веќе Шопов и со некои нови преводи на руски јазик, благодарение на Анастасија Мосинец. И овој пат предлагам да ја чуеме негова шестата молитва на моето тело, е една од најубавите негови песни поместени во циклусот Молитви на моето тело. Шестая молитва моего тела. Ты вышиваешь ритм и родные узоры. Ты зовёшь меня, зов в крови раздаётся. Замри, я спешу к тебе, незнакомец, словно лунный поток, что с небес тихо льётся. На челе твоём бродят пугливые серни, руки из недр земных прорастают, горло твоё — трав зелёных сплетенье. Но слова так остры, что лишь немоту оставляют. Ты сплетаешь узоры родные и песни. Что сулишь ты мне, день или ночь? Я ликую, хоть мне моё ложе земное и тесно, потому что не смог я тебя превозмочь. Ти благодариме, Анастасија, и полека, но сигурно забележуваме дека навистина и она што е книжевна анализа им живее во преводите кои што ги слушаме на другите јазици и дека секоја наша анализа има некаква рефлексија врз она како е пренесен Шопов во вашите јазици и преку ни во вашите културни средини. Се надевам дека е така и со преводот на Александра Стошиќ со „Допри се полека до моето тело“. Благодарам. Примакни се полако до мог рамена. Приближи се нежно до мог рамена. Спавај у топлој белини. Тишина е мала воќка са тужним плачем за зрењем. Слушај, гнезда новорођенчат на гранама дишу, попут једра на пучини бачена и белом тишином обоена. Примакни полако до мог рамена, усне тишином испуњене, како ћемо ловити све погледе у овом плачу заклоњене. Ти благодариме, Александра, меѓутоа благодарност и до сите од групата, затоа што ова е само еден многу мал дел од она кое што досега се сработи како превод од поезијата на Шопов и сето она зашто и заеднички се договоривме дека ќе се сработи во следните денови и дека ќе ја види светлината на денот. И ако ни недостасува светлина, како што вели еден од насловите на песните на Шопов, кои што ги слушнавме и веќе во превод, се надевам дека секогаш ќе посегнеме по мноштвото преводи кои што ќе произлезат од оваа трета зимска школа, заедно со новите толкувања и видувања за поезијата на Ацо Шопов.